Протестите кои стружани ги стартуваа неодамна ќе продолжат и денес, бидејќи дивата депонија која се наоѓа на неколку метри од градот е во пламен. Градот е обвиен во чад, а решение се уште нема. Министрите за животна средина и без ресор одговорија на апелот за помош од граѓаните, но не потврдија временски рокови за конкретно решение. За очекување е да се формираат експертски тимови кои ќе испитаат состојбата, а потоа резултатите и заклучоците да се најдат на седница на влада. Од денес граѓаните на Европската Унија ќе можат бесплатно да ги користат своите мобилни телефони на патување во Европа како да се дома. По 8 години борба со операторите, стапува на сила уредбата за укинување на надомест за роаминг на единствениот европски пазар и почнува да се применува уредбата за роаминг како дома. Српскиот претседател Александар Вучич денес во 18 часот закажа прес на кој тој треба да го соопшти името на новиот премиер. Српските медиуми шпекулираат со 3 имиња: Ана Брнабич, која не е во ниту една партија, актуелниот министер за надворешни работи Ивица Дачич и градоначалникот на Нови Сад и функционер на Српска напредна партија Милош Вучевиќ.